Сигурна сум дека веќе привршувате со вашите дневни активности. Ја гушкате печката, сакајќи да се заштитите од суровите зави на зимата, која овие денови убаво ги покажува своите зави во вистинско светло. Зима баш како што треба да имаме. Ние ќе се потрудиме токму во овој период да го задржиме вашето внимание со подготвените содржини за во денешното издание на Light. Се однесуваат на тоа дека Македонија е лидер во регионот кога е во прашање пивото. Зашто точно станува збор, секако ќе дознаете доколку не погледнете до самиот крај, а во меѓувреме ќе дознаете и кои се 10-те причини зошто девојките ги оставаат момчињата. Македонија лидер во регионот кога е во прашање пивото. Зашто станува збор ќе дознаете од прилогот кој што следи. Ова е пивска карта на стандардот на живот во Европа. А истата стана и хит во Македонија, а и на интернет. На неа, сликовито е прикажано колку пиво можеме да купиме со минималната плата. Бугарија е на опашката по критериумите, односно, таму бројката е 177 пива со една просечна плата, а во Романија со едно помалку. Штипјани сакаат да пијат пиво, тоа поготово се гледа во летните месеци, кога се горештините, летните горештини, тогаш е голема побарувачката на пиво, а тоа се гледа и по пазарите, што ги правиме овде во доќаните. Исто така потрошувачката е голема и за време на празниците, новогодишните празници, потоа великденските, првомајските празници, се зголемува повеќе потрошувачката на пиво. И секако знаеме дека ниједна прослава не е без пиво. Иако македонците имаат прилично тенок паричник, со минималната просечна плата која што имаме, можеме да си дозволиме 198 пива со таа сума која што ни е одобрена како минимална плата. Е, токму овие 198 пива не прават лидери во регионот. Македонија со просечна минимална плата може да си купи релативно многу пиво. Со просечна минимална плата во Србија можете да купите 186 пива, а во Албанија за цели 216. Грците кои постојано се жалат, со просечна плата можат да си дозволат дури 227 пива. Има неколку земји за кои се забележува дека нема податоци или едноставно нема минимална плата. Овде се Италија, Швајцарија, Австрија и скандинавските земји. Но тешко дека тие ќе заземат пожедно место од нас. Апсолутно лидер е Белгија, каде дури и да сте на социјалното дно, можете да си дозволите 1028 пива месечно. Грузиците сигурно тагуваат, тие можат да си дозволат само 36 шишиња пиво. Вистинско време е да заборавите на диетите. А зошто? Има на вистина интересен начин кој ќе ви помогне да се ослободите од вишокот килограми. Замислете, да можете да испиете само една капсула и после тоа сите килограми кои се вишок на вашето тело да почнат да се топат. Верувале или не, сега и тоа е возможно. Се појави капсула со која килограмите едноставно исчезнуваат. Во нив се наоѓа специјално дизајниран балон кој после голтањето се активира како падобран, па во желудникот прави бариера која дава чувство на ситост. Овој производ деновиве беше пуштен во продажба во Велика Британија под името Обалон, а да се надеваме дека наскоро ќе стигне и на македонскиот пазар. Действото започнува за 10 минути. Личноста може да ја проголта капсулата која има стандардна големина, а во неа се наоѓа балонот кој во желудникот се активира со помош на цевче, вградено во капсулата. Балонот добива големина на јаболко и се растопува со текот на времето во цревата, додека помошното цевче мора да биде извадено од страна на лекар. Со ваквиот балон во желудникот, луѓето се чувствуваат сито и бидејќи ја намалуваат количината на храна, почнуваат да слабеат. Однокревно се помируваат со судбината кога ќе ги остави девојката, но подсвесно се прашуваат зошто.
Нема маж кој не бил откачен од страна на некоја жена. Колку и ладнокрвно да го поднел тоа, сепак се прашува зошто и каде погрешил. Има 10 причини заради кои најчесто девојките ги оставаат своите партнери, па доколку се препознаете во некоја од нив, виднаш започнете да се менувате. Па, преценат, ако не ја одговара карактерот за тоа. Што мислите, што жените знае да ги нервира кај мажите? А, па и мажите ги нервира жените. За тоа што мажите се прават како да се петел во куќите, и жената мисли дека почините некоја. Односно на мажо и за тоа. Зошто девојките им раскинуваат на момчињата? Па мислам сега младите некако многу слабо се согласуваат и тешко да се поврзат сега. Тоа е проблемо. Лоша навика број 1. Се јавувате често на партнерот. За секоја една жена вниманието од мажот е пријатна, но се има своја граница, па сепак неа не треба да ја поминете. Ако сте болно љубоморни, добивате негативен ефект кај саканата. Не мора секогаш да се придржувате на онаа мисла која вели ако не сте љубоморен, не сакате. За една жена, знак за сериозни намери од ваша страна е кога ја запознавате со своите пријатели. Вака би можеле да се здобиете со многу повеќе доверба и секој пат нема да објаснувате каде сте и со кого. Не одбегнувајте и темата за родители. Ова е исто како со темата за пријателите, а па како и го заборавите роденденот, е дури тогаш на вистина ќе бидете заменети со друг. Девојките не сакаат јавно да бидат критикувани од страна на партнерот, а ако го правите тоа, лошо кажувате за самите себе. Кај девојките лош впечаток оставаат и момчињата кои најдобрата пријателка ја ставаат пред љубената, или пак говорат постојано за теретана, билдање и протеини. И за крај, колку и да звучи излитено, жените секогаш ги сакаат кавалерите. Секој издание го завршуваме со предлог филм. Немав да направим искочок токму и во ова издание на Лајт. To the Wonder е филм снимен 2013 година во трајање од час и 52 минути. Ова е драма, романса. За време на патување во Париз, американскиот инженер Нил ќе се впушти во љубовна авантура со Марина. Тој емотивно ќе се сближи и со нејзината 10-годишна ќерка, па сигурен во тоа дека нивната врска ќе процвета, ги носи дома по патувањето. Но дали ова е вистинскиот избор на Нил, ќе дознаете доколку го погледнете овој филм. Love is a duty. To commit yourself is to run the risk of failure, the risk of betrayal. But the man who makes a mistake can repent. You fear your love has died. It perhaps is waiting to be transformed into something higher. Колку и да ви е динамично животното темпо, не дозволувајте да заборавите на своите најблиски и на пријателите. Јас ве советувам токму денес да одвоите барем час или два и да се подружите со оние кои ви се навистина драги. Ве поздравувам и ве поканувам на следно дружење веќе утре со нови содржини во Лајт. Чао, чао!